Многу скромен, со ведро расположение, тивок, таков е 16-годишниот Петар Мирчевски од Прилепската гимназија, кој ќе ја представува Македонија на двете олимпијади по хемија во Казахстан и во Швајцарија. Неговата равенка за научните предизвици се изедначува со љубов кон хемијата, биологијата, физиката и математиката. Петар, онака лесно и едноставно, раскажува дека тој од секогаш се пронајаѓа во светот на науката, каде ја гледа својата иднина. Хемијата на каков начин, според мене, ги инкорпорира и другите природни науки, е на каков мост помеѓу физиката и биологијата, кои што исто така ме интересираат. Хемијата, насметам дека е нешто тешко, никогаш не сум сметал дека некој предмет е тежок. Општо имам желба да ја научам хемијата и тоа ме мотивира да добијам се подобри и подобри резултати во хемијата и да го надоградувам моето знаење во хемијата. Се разбира, неголема помош имаше менторот мој, Блажи Димески, кој што не спреми сосем доволно. Ја општо и за надпреварите по хемија не се многу комплицирани, има со заокружување прашање и со дополнување кои што се релативно лесни ако е убаво научен материјалот, се разбира. И на државниот надпревар е малце поинако, каде што има покомплексни проблеми и треба нормално повеќе размислување од повеќе страни за да се добие точниот одговор. И исто така има замислени експерименти, теоретски не во практика, каде што треба да се знае дополнителен материјал. Тој ни го доставува нас посебно, за секоја категорија има посебен материјал, кој што е дополнителен, треба да се научи надвор од материјалот на книгата. На олимпијадите е застапен теоретски и експериментален дел. Се разбира, мене многу повеќе ми беше поинтересен експерименталниот дел во практиката, каде што за прв пат влегу во лабораторија и правев сите експерименти што сум ги читал во книгите и беше многу поразлично од текст да читаш обичен. Овде во експерименталниот дел веќе го гледаш вистинското и гледаш фактите како тука влијат и сите закони на природата, како меѓусебно си влијат еден на друг за да ја докажат теоријата. Теоријата е релативно покомплицирана, нема делови од образованието кое што го дава за хемија во средното и општо теоретскиот дел е на повисоко ниво, можам да речам и над факултетското ниво, затоа што треба повеќе да се размислува, не е сакогаш сте на памет да се научи. Треба многу повеќе да се свати нештото, затоа што општо на олимпијадите даваат нешто што до сега не си го сретнал, но ти треба размислувањето да го инкорпорираш, за да можеш да ги решиш проблемите. Менторот на Петар, професор Блаже Димески, со радост и восхит се навраќа кон успесите на својот ученик, за кого вели дека постигнатите резултати се рамно на подвиг со самиот факт што станува збор за совладување на обемен материјал не само од трета и четврта година од средното образование, туку и од теориска и применета хемија од светски најпознатите автори кои се учат на најреномираните светски универзитети. Тој е изволредно талентиран, беспрекорен ученик и се вклопи со сета своја љубов и света своја пожртвуваност. И ова што го направи, јас не можам да го опишам со зборови. Ова е само одрекување, само жртва и огромен вложен труд. Неговиот успех се должи на тие работи, меѓутоа работата е што тој од најпрвите моменти овдека покажа голем интерес за хемијата, и учествуваше на сите надпревари што беа од општинско, регионално и државниот надпревар го помина со прва награда и со тоа се здоби со шанса да учествува во првата или првиот селекционен надпревар за олимпискиот тим. Јас, ако верувате, мислев дека се мали, затоа што уште еден ученик се пласира во тој тим, затоа што прва година се мали за тој обемен материјал. Затоа што тој покрај редовните обврски
замислете, има 14 предмети во втора година, требаше да го совлада материјалот од втора, трета и четврта година. Тоа се 1000 страници материјал. Меѓутоа, едниот ученик се откажа, тој се нафати и за 6 месеци го помина сиот материјал, не оставајќи ги редовните обврски. Значи, сите 13 други предмети му се исто така петки, без поговорно ги следеше моите насоки и на 26 јануари беше на првиот селекционен надпревар и таму влезе во првите 10 мина, затоа што учествува 40 деца, сите 10 првопласирани на државниот надпревар. Е, после тоа почнува неговата голгота, бидејќи како сите други млади деца кои што во викенд се подготвуваат за излегување, за дружење, за кафулина, тој петок и сабота патуваше Скопје на дополнителни подготовки на ПМФ хемија. Таму работеше со најменетните професори, со најдобрите асистенти и ги поминаа за овие 2 месеци сите битни работи. Ако верувате, да ви кажам само една информација, се работи за преку 6000 страници материјал кој што не е за поценување воопшто. И вториот селекционен надпревар, кој што беше на 8 и 9 април, така, да, по Благоевец, и то, јас ќе ви го пишам со мои зборови, затоа што не можам да останам равнодушен, како траеше. Саботата 5 сати решавање задачи, тоа е страшен интелектуален напор, без престан. Неделата 5 сати, 5 часови, експериментална работа со анализи, пак со пресметки и после тоа вечерта добија конесупати кои се пласира за тие тројца и плюс 7-4 членови на Олимпискиот тим. Ако ова не може да го долови колку е тоа труд и како е залагајне, јас не знам што може да каже. Сега тој нека кажи, меѓутоа јас сум презадоволен и превозбуден од ова што се случува. Уште ова да кажам, ние 8 години се одржуваат овие Олимписки напревари, сум имал 3 кандидати кои за влакно не влегле во финалниот круг, меѓутоа знам колку е тешко. И тоа има придобивка што веднаш влезем во билтенот на сите хемичари. Значи, него му се вратите отворени на кој сака универзитет. Тој влезе во нивната агенда и јас сум сигурен дека амбасадите, конзулатите и сите овде невладени организации веќе го штиклирале. После ова тој може да се запиши каде сака. Каде сака. И уште една работа што е многу битна. Тој има шанса уште 2 години се преварува на овие напревари. Зошто? Затоа што година ќе биде трета година, а материјалот му е совладан и тој само ќе го надоградува и ќе биде се подобар и подобар. И четврта година, значи третиот пат, тој може да биде лидер, тим лидер на нашата олимписка екипа. Гимназијата Мирче Ацев била и остана расадник на таленти, вели директорката Весна Михајловска. Се прават напори да се подобрат условите за работа, а пред се да се овозможат услови за модернизација при изведување на наставната програма. Зашто вистински подвиг е училиштето да има олимпиец по хемија, како што е Петар, без соодветен кабинет. За нашата Прилепската гимназија обично се вели дека е расадник на таленти. Петар Мирчевски е уште еден доказ за тоа. Петар еве има една извонредна чест да ни го представува градот и државата на овој светски надпревар, интернационален надпревар за хемија. Нормално гордост е за нашето училиште што Петар ќе биде дел од олимпискиот тим што ќе ја представува Македонија на овој надпревар. Во училиштето, ако ме прашувате за можностите на училиштето, во училиштето ние имаме лабораторија по хемија, но лабораторијата треба да се осовремени, е многу стара. Всушност, со реформираното гимназијско образование и не се предвидени лабораториски вежби во наставата, но лабораторијата ни е многу потребна за додатната настава. Затоа што ние години наназад имаме секоја година на државни надпревари освоено места со нашите ученици, а за жал тој експериментален дел не можат учениците да го изведуваат овде кај нас во нашето училиште. Но тука е соработката со Сојузот на хемичари и технолози на Македонија и со Институтот по хемија, па така децата одат на подготвителна настава за тој експериментален дел
одат на институтот за хемија. За овој надпревар патните трошоци ги обезбедува Сојузот на хемичари и технолози на Македонија, но секако дека на Петар му е потребна и друга финансиска подкрепа, тоа го побаравме од локалната самоуправа, од градоначалникот. Локалната самоуправа секогаш ги поддржува младите и талентираните ученици и верувам дека и овој пат ќе биде така. За претходни надпревари, кога имаме ученици кои што ќе учествуваат на вакви олимпијади, секако ја имаме поддршката и на обштествената заедница, на компаниите кои што се обштествено одговорни во нашиот град и ни стојат на располагање. Гимназијалецот Петар Мирчевски продолжува со интензивни подготовки за првиот надпревар, Интернационалната Менделеева хемиска олимпијада, која ќе се одржи во Астана, Казахстан, од 30 април до 6 мај. Вториот предизвик е Интернационалната хемиска олимпијада, а ќе се одржи налето во Цирих, Швајцарија. Од срце му посакуваме успеси на Петар и на целиот македонски олимписки тим по хемија, млади луѓе кои што својата иднина ја гледаат во науката, а да се надеваме и во Македонија. Јас би сакал да имам моја истражувачка дејност. Се разбира, хемијата ќе биде се уште дел од мојот живот и после надпреварите. Ќе биде искомбинирана и со биологијата и со медицината, каде што би сакал да истражувам нови експерименти, да поставувам нови хипотези и теории, да можам да придонесам нешто за науката во Македонија, а и пошироко.